Тој шоумен од кој ќе ве насмее до солзи, сосем случајно дојде пред телевизиските камери. Има многу трема, се плаши од височини, влюбен е во Софија веќе 10 години и секогаш ја гледа чашата полуполна, бидејќи го сака животот. А како е да се биде во негова кожа? Па што знам како е, гледај, како е сите, нели, по мојата глава има бубачки, така да ја мислам дека животот ми е исполнет со проблеми, иако чашата ми е полуполна, ама секојдневно наоѓам самиот пак проблем, че некој кој што ќе ме маче и јаде во текот на денот. Отворено, искрено и со безброј насмевки. Неформално со Марко Новески. Премиера сабота 18, а реприза недела од 18 часот. Бидете на телевизија Нова.